Инспектор од Штип обвинет за примање на поткуп, на странец му зел 300 евра. Станува збор за лице со иницијали ЛБ на возраст од 57 години, кој со странецот се договорил на принцип пола-пола, односно за нив ќар, а за државата зијан. За да не изврши службено дејствие, а кое што дејствие морал да го изврши, односно да не му поднесе барање за поведување на прекршочна постапка за сторен прекршок од Законот за странци, за кое што е предвидена парична казна глоба во износ од 540 до 1600 евра. На 28 март, во службената просторија на пријавениот, од странскиот државјанин примил 300 евра парични средства. Со ова чуварот на законот го прекршил член 357 став 1 од Кривичниот законик на Република Македонија. Од страна на судија на претходна постапка на пријавениот му е одредена мерка притвор во траење од 30 дена. Во меѓувреме полицијата ќе истражува дали нивниот колега и во други случаи постапувал исто.